ова издание. Берни Сандерс нема да може да го победи Трамп на изборите во ноември. Демократските кандидати со напади кон сенаторот од Вермонт на вчерашната председателска дебата. Пред изборите во април, Советот за етика во медиумите со предупредување до македонските граѓани. Внимавајте на лажни вести. И изборите во САД под закана, но во овој случај од технологија за манипулација на гласачите. За што станува збор, ќе слушнете во продолжение. Почнуваме веднаш. Поздрав од Вашингтон. Ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Милена Ѓоргиевска. Сенаторот од Вермонт, Берни Сандерс, беше главна тема на вчерашната председателска дебата. Неговите против кандидати го критикуваа дека нема да може да го победи председателот Доналд Трамп на изборите во ноември. Берни ке изгуби од Трамп и представничкиот дом и сенатот ке бидат со републиканско мнозинство, изјави поранешниот градоначалник на Њујорк Майк Блумберг во 10-тата дебата на демократите во Јужна Каролина, на 4 дена пред одржувањето на примарните избори во оваа сојузна држава. Сандерс пак објаснувајќи зошто е најдобар кандидат, истакна дека националните анкети покажуваат, оти во најмалку 50 хипотетички соочувања со Трамп, тој победил во 47 од нив. Поранешниот подпредседател Џо Бајден има тесна предност пред Сандерс во најновите анкети спроти гласањето во Јужна Каролина, а во залог е освојување на 54 делегати. Следното гласање е на 3. март, така наречениот супервторник, кога се гласа во 14 сојузни држави, а во игра се 1357 делегати. Советот за етика во медиумите ги предупреди граѓаните да внимаваат на лажни вести пред изборите. Утаму вела дека досега оваа година стигнале 32 жалби за неетичко однесување. Мики Трајковски јавува. Како се наближува изборната кампања за предвремените парламентарни избори, така ќе се засилува и обемот и ниво на лажни вести, вели Сефер Тахири, член на Комисијата за жалби при Советот за етика во медиумите. Според него, изборната кампања постепено ќе станува се понаелектризирана, медиумите ќе бидат на мета на политичките партии, а јавноста ќе биде сведок на разни конструкции и манипулации на стварноста поради партиски мотиви. Бидејќи се искористуваат и други методи кои што не се својствени за демократијата, како што се оцрнувањето на противникот, стигматизацијата, како што реков, манипулацијата преку лажните вести, преку обидот да се стави политичкиот противник во спротивност со јавниот интерес. Искуствата од минатите изборни циклуси го покажуваат токму тоа, вели Марина Тунева, извршна директорка на Советот за етика во медиумите. Таа очекува наплив на пријави за неетичко и непрофесионално известување. Имаме бројни случаи и реакции кога станува збор за предизборна клима во државата. Имаме реакции како од јавноста, така и од медиуми, дека се пласираат манипулативни и лажни содржини кои што знаат понатаму да контаминираат јавноста. Може би никогаш нема да може сето тоа да се спречи, меѓутоа барем може да се превенира. Поранешниот дописник од Москва Мирча Дамчевски очекува дека предизборната клима во државата може да ја искористат трети страни, особено официјална Москва, како што тоа било пред 2 години, кога во време на промените во земјава, Руското Министерство за надворешни работи застанало на страната на Никола Груевски. Што да не заборавиме дека Русија мешање преку медиуми, значи не директно мешање, него преку медиуми и преку ставови искажани од нивното министерство за надворешни работи. Русите знаат дека Македонија е наслаба на полето на меѓуетничките односи и мене ме плаши тоа да не се постигне и по таков чекор, по такви потези кои што би ги нарушили меѓуетничките односи во Македонија. Инако до Советот на етика во медиумите во првите 2 месеци од оваа година се пристинати 32 жалби за неетичко известување. Во текот на 2019 година тој број бил 83, од кој за 60 е утврдено дека е прекршен кодексот на новинарите и за кој е изречена морална санкција. Од Охрид за гласот на Америка, Мики Трајковски. Во САД пак се соочуваат со друг проблем пред изборите. Технологија што оди дотаму да им го менува и говорот на политичарите. Мед Дипл известува.
We're entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time. Откако во 2018 актерот Джордан Пил ги стави овие зборови во устата на симулиран Барак Обама, линијата меѓу реалното и лажното стана уште позамаглена. Deepfakes користат вештачка интелигенција комбинирајќи снимки од повеќе извори за да направат убедлива илузија. Ова е сериозна грижа особено во изборна година. Така наречените deepfakes им овозможуваат на злонамерни актери да предизвикаат хаос, поделба и криза и имаат капацитет да ги пореметат кампањите вклучително и пред Телската. Социјалните медиуми излегоа со низа сообщенија во кои вела дека ќе ги остранат овие deepfakes чија цел е измама на гласачите. Но најпрвин треба да ги најдат. Во тек е дигитална трка да се пронајдат алатки со кои ќе може да се откријат deepfakes. Хани Фарид, експерт за дигитално вештачење, е загрижен дека може да се случи напад со deepfakes во последните денови од кампањата. And one way you can imagine doing. Лесно е да замислите дека ќе се случи тоа на 48 или 24 часа пред гласање, пред примарни. Кандидатите вели нешто што никогаш не го кажал, нешто навредливо или дури противзаконско. И фондацијата за вештачка интелигенција се приклучува во напорите за откривање. The model is able to identify. Моделот може да открие кој дел од видеото е фалсификуван. Ова технолошка фирма од Сан Франциско прави вештачки личности кои смета дека се корисни. Soon I can go with you everywhere you go. Како ова Дипак Чопра, сепак те истовремено објавуваат и алатки за откривање. Ја признаваме потенцијалната штета што може да ја предизвикаат технологиите кои ги развиваме. Бидејќи ниту еден пристап не може да ги открие сите deepfakes, фондацијата лансира нова платформа наречена Браник на реалноста, која комбинира алатки за откривање од многу истражувачи која ќе биде достапна за јавноста. This is going to be our Manhattan project. Ова ќе биде нашиот проект Manhattan. Борбата со дезинформации, бидејќи за него ќе биде потребно спојување на луѓе од различни специјалности. И корисниците на онлайн медиуми ќе имаат важна улога во спречување на дезинформации. Забраната на Facebook за deepfakes сепак може да попушти cheapfakes, како клипот со Ненси Пелоси со променет говор кој стана вирален минатата година. Во иднина, држењето до реалноста ќе зависи од сите од нас. А со каков проблем се соочуваат речиси 20.000 млади лица кои секоја година доаѓаат во САД да се грижат за деца? Вероника Иглесијас пренесува. Жен Хуи Ли, познат по прекарот Джими, е тажен што мора да замине од САД. Дошол пред само месец дена на специјална неемигрантска виза да се грижи за деца. Но неговиот сон да живее во американско семејство се претворил во кошмар. Платив многу пари за да бидам дел од оваа програма. Сега ми рекоа дека мора да се вратам во Кина. Не е фер. Ова е непочитување. Тоа беше Джими преку Скайп, откако ја загубил работата која му била спонзорирана од американска компанија Go Au Pair. Тој бил сместен со самохран родител и неговите петгодишни близнаци во Нью-Джерси. Имам обврска да работи 45 часа неделно. Дојдов во Америка за да стекнам културно искуство, да го подобрам англискиот јазик и да го искусам американскиот живот. Но тоа не беше случај изминатиот месец. Джими бил меѓу 20.000 млади луѓе кои доаѓаат нова програма во САД секоја година. Програмата ја надгледува State Department-от, но ја менаджираат приватни спонзори како Go Au Pair. Официјално, таа програма треба да промовира културна размена, но има жалби дека учесниците се третирани како слуги. Овие лица најчесто се оставени на милост на спонзорите, ако треба да го напуштат семејството каде што се сместени. Тоа бил случајот со Джими. Кога семејството се пожалило за неговата грижа за децата, компанијата наредила да ја напушти куќата истата ноќ. Кога ќе се појават вакви проблеми, овие лица може да побараат ново семејство кое ќе биде ниве домакин, но таква можност Джими не добил. Визата му е откажана, тој сега мора да ги напушти САД. Вели се сомнева дека некогаш повторно ќе аплицира за виза за ваква програма во Америка. Благодарам што не гледавте. Пријатно.